Кој од нас барем за миг не посакал да биде крал, да биде владетел, да биде меѓу звездите? Моќно, многу моќно било чувството 4000 години наназад да бидете дел од магијата и мистиката на оваа света планина, каде и камењата имаат душа. На локалитетот е лоцирана централната позиција за наблюдување на небесните тела, како и постоењето на 7 маркери изработени во вертикалните стени, со кои се означувале местата на изгревање на Сонцето и Месечината. Ова се камени седишта, наречени тронови, исклесени од карпа, поставени во правецот север-југ. На овој начин, доколку сте седнат на ова и само на ова место, вас и само вас ве осветлува првиот утрински сончев зрак. И вие, само вие сте во она непосредна врска со Бога. Во 2005 година, НАСА го стави Кокино на четврто место на листата со најстари и најважни астрономски обсерватории во светот. Првите наоди биле добиени во 2001 година, кога е откриена населба од бронзениот период. Населба која според својот изглед и димензии се разликувала од слични вакви археолошки населби. Уште на самиот почеток, нешто со ова парче земја не му давало мир на откривачот. Обсерваторијата е стара 4000 години, и преку нејзе може да се одредат четирите главни позиции на месечината и трите главни позиции на Сонцето во текот на една година. Ова е света планина и секое приближување кон неа буди чувство на почит. 4000 години побиваат 4000 говорници за нашето непостоење. Мистичноста на овој простор ве води во размислување за едно место на кое еден народ живее со генерации. Во оваа моја чудесна земја, мигот тешко се повторува.